Политичките лидери да седнат на маса и да ја решат кризата во државата. Ова меѓу редови го наговести претседателката на ДОМ, Лилјана Поповска, пренесувајќи ги партиските очекувања за начините за деблокада на собранието. Според неа, тоа може да се случи само преку диалог. Со преговори, со разговори меѓу политичките групации, меѓу политичките лидери, ние како Зелена партија веруваме во мирољубиви решенија и веруваме дека само тоа е начин како може да се излезе. Не смее да се дозволи никаква провокација, никакви други сценарија. Во поглед на платформата кажавме дека таа треба да се отфрли од процесот на преговори и формирање на влада и дека таа е провокација со регионален контекст која што нанесе голема штета. Изјавата на Поповска доаѓа во услови на маратонска конститутивна седница без реален исход. Ова го наметнува прашањето за улогата и личната одговорност на секој пратеник. Ние како пратеници сите, без разлика од која политичка партија припаѓаме во парламентот, сме избрани таму од граѓаните кои очекуваат од нас да носиме одлуки кои ќе ги менуваат позитивно нивните животи, кои ќе бидат во интерес на решавање на реалните проблеми со кои што се соочуваат граѓаните на Република Македонија. И мислам дека сите како пратеници треба така да се однесуваме, одговорно, со интегритет. Од ДОМ најавија скорешна деблокада на собранието и избор на собраниски спикер. Кога и на кој начин тоа ќе се направи, не прецизираа.